Венера во знакот Рак и нејзините аспекти до 3 август 2025 година. Венера веќе пристигна во знакот Рак и само веќе што пристигна ќе направи едни неповолни аспекти, што значи тоа е една квадратура измеѓу Нептун и Сатурн, кои што се ретроградни во знакот Овен. Битно е за сите од вас да дознаете и да проверите во вашата натална карта каде се наоѓа знакот Рак и знакот Овен. Значи, глобално речено, Венера на прво место ја претставува жената, потоа љубовта, материјалниот свет и све она нас што ни се допаѓа. Ајде да речеме, оваа жена во знакот Рак е фокусирана кон својот дом и своето семејство. Ако можеби некои од вас доживуваат актуално некоја љубов која што се претставува како една илузија која што е нејасна, каде што е нешто доста магловито, значи, Сатурн е тука каде што поставува граница, поставува граница да ве освести. Овие две планети се ретроградни, што значи тоа потребно е сега да се повлечете наназад. Значи, една пауза би била доста добра за вас. Зашто? Затоа што Сатурн и Нептун ќе бараат од вас да проверите дали вие она што си го сакате, што си го замислувате во една љубовна врска, дали е тоа хармонично и се согласува со она вие што го чувствувате.